Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески на почетокот од оваа работна седмица во која што ќе зборуваме за тема која може би е поврзана во еден свој дел со многу работи од нашето секојдневно обштествено живење, но конкретно денеска е поврзана со спортот. Имено станува збор за тоа зошто спортот не ни е ослободен од меѓуетничките тензии. Токму на ова прашање ќе разговараме во текот на денешното издание на 0260 91 924 или 0260 91 925. Темата веќе долу кога ќе биде подготвена може и да се испише, а во текот на на емисијата на почетокот денеска ќе ви ја прочитаме информацијата која што впрочем ни е и иницијалната каписла за денешната тема. Синоќа по фудбалскиот надпревар меѓу Вардар и Шкупи се случиле неколку инциденти меѓу навивачите на двата тима. Инцидентите почнале уште на арената Филип II кога припадници на Кога припадници на навивачката група на Вардар по постигнувањето на голот со кој Шкупи изедначил на 2:2 ги нападнале навивачите на Шкупи кои побегнале на централната ложа кај новинарите и арената ја напуштиле од службениот влез. Инцидентите продолжиле низ улиците на Скопје. Жители од Скопско Батинци тврдат дека на плоштадот Македонија биле физички нападнати од навивачи на Вардар. Во трговскиот центар Сити Мол физички биле нападнати двајца албанци кои живеат во Белгија, а демолиран бил и нивниот автомобил. Од полицијата ги потврдуваат инцидентите и известуваат дека синоќа околу 23 часот на плоштадот Македонија од страна на повеќе непознати лица физички се нападнати БИ 20 годишен и МА 23 годишен и уште еден 14 годишен малолетник. БИ бил пренесен во ургентниот центар, а останатите две лица се пренесени во Гардската општа болница Свети Наум Охридски за укажување на лекарска помош. И тоа е информацијата која што ви ја прочитав во текот на емисијата за оние што може би подоцна ќе се вклучат, ќе ја прочитам повторно во неколку наврати. Значи, на телефонските броеви разговараме за тоа зошто спортот не ни е ослободен или не ни е, и ни е оптоварен со меѓуетнички тензии во зависност од тоа од која страна гледате. Без разлика за тоа дали станува збор за напаѓачи од една националност кон друга или спротивно во националностите. Добар ден! Добар ден. Ве слушам, повелете. Вижте што е, ова стана стварно нешто несватливо. Ја одма би упоредил со англиските навивачи. Добро. Видите, они беа толку агресивни, што кај е да отиде јас правила, прво во англиска правила. А видите, англиските ја пронајдува систем да тие се регистрираат и што е најважно, секој тој што ќе направи таков инцидент нема доживотно, нема право да настапи на да влезе во стадион во Енглеска, зборам комплет. Да. Значи, што е сега? Треба нашиве, наша федерација. Па ништо не треба, не треба да измислуваме топла вода, него да ги прашат Енглезите на кој начин они се справиле со овие со нивите инциденти што гледат, така сега да е толку мирно. Тамо гледате, нема ни мрежа, нема ништо. Па нема тоа. Мислам, тоа е тоа. Е, сега во однос на ова што се десило со синоќа. Видите што е? Јас баш се гледав, имаше на вести на Телма, овие двајца од албанска националност што биле тепани на плоштадот и така натека. Видите, како можам јас, например, да оценам дека вие сте албанец. Како можам да оценам и да ве тепам? Добро. Значи, тука мора да имала нека реакција и од нивна страна. Иначе, како може да оцени некој дека некој ма... Исто тоа што рекоа, што качавте вие за овој белгијецот. Од Белгија. Како установија дека возилото на тој од Белгија е тоа возило. Па тоа е малце... Малце тука несватливо, тука има некои, да речам, на мештарки. Добро. А пусто, не, само шо, да кажам и прекинам. А пусто беше речено дека утакмицата Шкупи Вардар ево е како ризична во оцената. И беше јавено да навивачите од Шкупи не присуствуваат на стадионот. Зашто присуствувале? Кој им дозволил? Тоа е, мислам, најголемата грешка што е направена. Така, да, мислам, има начин да ова да се
да се заврши и да се направи како што треба, ако така власт. Благодарам, да не дочам поне. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Па сега што да се каже? Се пошло низ брдо, не уз брдо, што ви кажат Србите. Од сите страни, не само спортот. Од сите страни, секој на секого му пречи, секој на секого му става спрепка, секој на секого му е непријател. Ако беше без навивачи, без публика, требаше да биде стадионот празен. И не требаше да се дозволи да дојдат навивачите од Тетово во Скопје. Прво е тоа. Значи, најголемата грешка е, ја ја гледам во Министерство за внатрешни работи. Тоа беше тоа која требаше да води грижа за ред и мир додека се одржуваше утакмицата. А после тоа, тоа се последични работи. Кој кого нападнал, кој кого истепал, да, само можеме по боја да ги разликуваме луѓето, дали се жолти, црни или бели. А инаку не можеме да ги разликуваме луѓето. Значи тоа е до нашата култура, до нашето домашно воспитување. Благодарам многу. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Добро. Ве слушам, повелете. Имате и немате. Сакам да кажам дека ова гимнацијата, меѓуетнички тензии, воопшто постои многу одамна тоа, но некако мислија дека сепак нега просто обаче се некако поагресни. Само ќе спаѓање, некоја си, ако има некој за жртва македонец, само и дијали има. Да, многу слабо ве разбирам, се извинувам, нема да ве прекинам, само да многу слабо ве разбирам, се јавува некоја фонија, ќе може ли некако да намалите тон на телевизорот или нешто слично? Добро, слиш? Може, сега добро ли е? Да, добро е, повелете. Се така, значи, кога се жртви македонци, само иницијалите ги пишуваат на сторителите на албанци. А и друго нешто, исто, како да ви кажам, дури фашизам, може да кажам, во спортот има кога ова Никол Лукас пишуваше за со такви иронични зборови, со таква омраза за првиот тенисер на светот, само поради тоа што е србин, мислам. Тоа стварно нечовечки, фашистички изјави да дава со омраза, зашто ја стегал тупаницата, да сите ја стегал тупаницата која ќе поверат. Значи, па како го поврзува тоа нелогично, значи со страшна омраза, у ствари се покажува незиниот неморал, у ствари некој платена е едноставно да зборува со таква омраза. Исто, значи, треба да одговара секој да што шири омраза, не само речеме, нонстоп гледам на тапет е на дискриминација првиот тенисер на светот. Мислам, само заради тоа што па не знам кој бил дете, па дрнјанина, па едноставно му одзима радоста. А мислам, тоа е исто дискриминација, дори фашистичка изјава од Никол Лукас, што ти ја знам, треба да одговара и она, што ако е сега демек новинарка. От тука гледам дека овие повреди што ги направија кон исламот и што така реагира, дури можам да речам на нејзин начин, стварно е навреда. Тоа реакција карикатури, дрндрјанина за Господ, за нивната вера. Тоа не е неоправдано во никој случај. Добро, не, видете сега, тоа не е тема на денешната емисија. Ви благодарам за јавувањето. Значи, зборуваме сега конкретно зошто спортот не е ослободен од, или не ни е ослободен од меѓуетничките тензии, бидејќи некако полично го гледаме како тематика ова денешното. Добар ден. Здраво, Македонија. Ве слушам, повелете. Ошчим прако венци. Повелете. Конкретно. Ајде. Спортот нормално не е ослободен, бидејќи таа како финале, поготово фудбалот. На фудбалските терени се собира највеќе гледачи. 90% се младите. А младите беа и текако инволвирани во... ќе почна од почетокот. Видовме ли окупација, вклучување на младите
во окупација на универзитетите, факултетите, па се проширија пленумите нелегитимни. А со што ги окупираа? Со фудбалски топки? Јас објаснувам. Не, ама џабе објаснувате, бидејќи воопшто не е поврзано тоа со темата. Јас не знам што се обидувате да објаснувате. Поврзано е да се доискажам. Ако ти е наредил Бели да прекинам секаков вид на информирање, тоа е твој проблем. Не се чуди да се доискажам. Значи, ја замолам американската амбасада да испрати соопштение дека никој не ми наредил ништо. Окупацијата само е припрема. Пленумите се припреми да ги турете во игра најмладите. Камповите беше продолжеток и сега е спортот. Спортот, поготово футбол, што не... Значи, сакате да кажете дека тие кои што напаѓале синоќа се истите тие кои што го окупираа универзитетот и кои се дел од пленумите, така? Сите сценарија на окупација... Дали сакате да кажете такво нешто? Пленумите, камповите... Многу директно ве прашувам, дали напаѓачите од синоќа се истите кои што беа дел од окупацијата на универзитетите и од пленумите? Знае се кој е сценаристот... Ви благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Многу фино ве прашав, бидејќи почнавте да ги поврзувате работите и за да ги поврземе многу поедноставно, бидејќи не ја гледам јас поврзаноста на универзитетите, пленумите и на спортскиот надпревар кој што беше синоќа и на кој што имаше тензии. Значи, ве прашав многу директно. Дали истите луѓе, бидејќи според вашето кажување, вие посочувавте на тоа дека истите луѓе што го окупирале универзитетот и кои што се дел од пленумите, биле и напаѓачите синоќа. А што се однесува до тоа дали мене Бејли ми наредил нешто или не, слободно обратете се до амбасадата на Соединените Американски држави во Република Македонија, ќе ви дадат таму одговор. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ќе бидам краток. Благодарам. Само сакам да кажам дека додека не се донесе, како во Енгеска, од затвор, од година до 5 години затвор, казна, никогаш ова нема да се смири. Добро, сметате дека треба драконски казни да се воведат? Да, како англиските. Ова нема, уверен, а секогаш ќе има меѓуетнички, тоа сум 100% сигурен, значи само... И да бидем, и кога ќе отидам на натпревар, да бидам сигурен дека ќе гледам утакмица, а не да се плашам дали некој ќе ме удри и така нешто. А кога ќе има казна од година до 5 години, секој ќе се размисли дали да направам или оно ова. Добро. Толку од мене, благодарам. Ви благодарам за јавувањето и за краткоста во јавувањето, со оглед на тоа дека има доста гледачи кои сакаат да си го споделат мислењето. Добар ден. Ало, поздрав од мене. Ве слушам, поверете, поздрав и до вас. Вака, значи, со амбасадиве стануваш, секоја емисија се појак и појак. Очигледно, да, ем таен агент, ем со сите се гледам, со сите кафе пијам. Со амбасадиве, сега мора да те преиспитаме, да видиме што у ствари ти кој си, што си, нешто чипа е работала. На крајот, веројатно, ќе испаднам од Тасманија дека сум шпион пратен овде. Вака сега. Хајде. Вака сега. Значи, кратко и јасно. Во спортот длабоко е навлезена политиката. Mm-hmm. Ке бидам директен, затоа што бев испровокиран, верувај, од гледачот. Добро. Се јави. Сега вака. Пошто е длабоко влезена политиката во спортот, а тоа е една од најлошите особини на сите држави, а тоа го прават само држави кои што стварно немаат никаква култура, гарантирам дека ова е, значи, потикнато од некои долни ешалони кои што се директно врзани од власта со лидерите на новиватските групи. Добро. Ова сакаат само да направат што е можно поголем јас помеѓу народот, затоа што и по Facebook гледаме кои се коментарите на гласноговорниците на позицијата во оставка. Така да нема повеќе што да се разговара на оваа тема. Стварно е срамно што страдаат деца, стварно е срамно што од мали се убедуваме дека треба некој некого да мрзи. Ешалоните на власта се вмешани директно во вакви нереди на утакмици кои што се, да речам, со меѓунационален призвук. Така. Тоа би било се оглед да ти кажам. Хвала. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Факт е дека тензиите на спортски надпревари, на утакмици и слично се дел од, веројатно, од секогаш, но не се ништо како производ на новото време. Но со примеси на други влијанија во самиот спорт, веројатно стануваат и пострашни или поразлични од она што биле порано. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. За да не ја шириме многу темата, mm-hmm.
многу едноставно е само да тргнете по патот кој ги финансира навивачките групи и добро, ќе биде јасно. За овај збориме у глобала за сите навивачки групи. Се додека политичарите ги контролираат навивачките групи, тоест лидерите на навивачките групи, ќе се случи ова што се случува. За пример, за да ви докажеме тоа дека еден лидер од навивачката група Синека што не присуствуваше на градскиот стадион, кога се тепаа на калето, некој му вадеше лисици. За да после години и пол дена исто тој мораше да оди у затвор ради наследство во старата чаршија. Тоа исто се случува и со македонските навивачки групи. Сите се под заштита на политичарите, да не стигнам играчи. Кога политиката ќе ги тргне раците од навивачките групи, овие ќе се смират затоа што ќе немаат заштита. Има закон за спорт. Ајде да видиме колку се осудени по тој закон за спорт за наследство. Еве речеме Синека за палењето на баклите на западната трибина, дали ќе биде поднесена пријава? Така. Значи, некој, ако сака оваа работа да среди, се следува за 24 часа. Меѓутоа, проблемот е што некој ги контролира тие луѓе. Нека ги тргнат раците, нека му се одговараат. Сето тоа е, да не зборам многу уназад, ја ви кажам, финастаните што се случуваа пред владата и со беа исценирани на далјинско, затоа што ете кај ги употребуваат навивачките групи. Значи, не, прво да тргнеме кој ги финансира тие навивачки групи, откаде тие луѓе трпат пари, и после тоа ќе видите, се ќе ви биде јасно. Зошто не се приведе една на крај крајва една што во тој закон за спорт не се донесе дека малолетници не може да учествуваат без пратња на да гледаат на родите. Тоа беше донесено со закон, некој тоа го смени. Е, видете, имате закон за малолетници, немате, имате закон за спречување насилство на спортот, не можете да ги спроведете. Знаете зашто? Затоа што се правиме кругло, кругло, па маќоше. Само нека се тргнат раците од навивачките групи, политичарите, ќе се смири работата. Многу лесно ќе се смири работата. Добро. Толку. Ви благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, колега. Секогаш краток. Петар Христовски Пепи. Ајде ве слушам, повелете. Поздрав. Благодарам, да, поздрав ова назад. Поздрав до сите гледачи, поздрав до 24 сите колеги. Благодариме, повелете. Значи, 20-та кажа, јас што сакам да кажам, ја ќе видам уште пократно. Ајде. За Петар краток. Жална работа. Има и други случаи кои се исто страшни. Полицијата требаше да биде на секој 5 метра, бидејќи беше таква ситуацијата, а немало, мислам дека немаше, иначе ќе се опреа. На площадот, на таму кај, како се викаше тоа, де, Сити. Сити мол. Мол, а, така. Значи, полицијата требаше да си преземе. И јас мислам и верувам дека за кратко време овој работа, неколку месеци овој работи ќе се средат законски, со казни шо викаат и така натаму со обезбедување да нема вакви страшни жални работи деца да видат утепани оддале од која било национално. Тоа е моето мислење. Многу е страшно вакви работи да не се поноват. А мислам нема се поноват, ќе дој нова власт. Добро, ви благодарам. Поздрав до вас, ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. За разлика од луѓе во што се јавува, јас сум подолго време во спортот. Добро. И пред да дојде ова власт, бидејќи сум чест 30-тина години како делегат во Фудбалскиот сојуз, ме избриша, бидејќи има правила на игра и принципи кои секој треба да ги почитува, меѓутоа и треба да ги проведува. И од тие причини некого не му одговара што се брише на листата. Зошто го зборувам ова? Жално е во ова време да не може спортски работник или спортист било кој да отиде во Чаир да гледа фудбал или да дојде Скопје да гледа фудбал и сега Шкендија играат во Вардар на Чаир и јас како граѓанин да не можам да идам да гледам фудбал заради тоа што некој си земал за право да си земе правдата во своји раце. Вината е кај фудбалскиот сојуз. Вината е кај Лучо Ѓорѓиевски. Вината е кај судиската организација. Вината е кај делегатскиот систем. Сега, во овој момент, во Илинден, јас сум од Илинден, и се игра турнир за генерации помлади, кадети и младинци, каде што организатор е град Скопје и Коце Трајановски. Значи, ги мешаме работите. Имаме работи кои што се измешани од старт и тоа е проблем. Значи, ова е сериозен проблем. Политиката, точно е пред малку градин, што рече гледате. Политиката секаде, па и во спортот. Срамна работа и ова мора да се стави крај. Делегатот требаше 3-4 да ги опоменат комитите, да си ги изнесат од терен. Не може граѓани да не излезе во Скопје на 21 век, да биде сепан заради тоа што некој немал успех. По тоа е ваша работа, што да ви правиме ние? Така.
Значи, добро. Мора да се стави крај на оваа работа и целата работа е во политиката. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, Огне, те поздравувам од Куманово. Поздрав до вас, Лоза, до Куманово, повелете. Е, така. Слушај, јас сум еден од љубителите на спортот. Mm-hmm. Значи, пратам се што може, само одбојката не ја разбирам. Друго се. Добро. Е, сега, за овие, за вчера, ги гледам снимките од тепаните овие. Mm-hmm. Машки деца беа, да. Mm-hmm. Зошто тука во спортот ке се меша политиката? Мене тоа не ми се допаѓа. И во спортот, во музиката, тоа не сме да се дозволи. Кој го дозволува тоа? Да нема, да пратиш дете и да не знаеш како ќе дојде. Тоа, значи, политиката и тука ги меша прстите. Само апелирам, апелирам, без разлика, дали е и тоа што вика македонци и албанци, нема македонци и албанци, има и друга, друго население, Срби, Бошњаци, Роми, и да не набројувам, значи, так, од сите националности ние живееме овде, ништо не бара. Добро. Ако кога се оттене напријам, добро. Да, ни се губи веќе конекцијата. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до Куманово и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало? Ве слушам, повелете. Добар ден. Не ми е јасно. Се јавуваат луѓе кои што благе везе немаат со спортот. Ајде, повелете вие. Не ме сватиш погрешно. Јас сум постар човек, али сум играла за репрезентација на Македонија ракомет. Добро. Не имало такви ни тепачки, ни врегања, ни ништо на времето. А сакам да кажам дека најдобро е утакмица без штом така прават каменки, без три утакмици, пет утакмици, без публика. Тоа има решение на све. Не може тоа тепачки. Ова е знак на еден примитивизам. Кажи ми ти во која земја надвор има тепање. Порано имаше во Англија, сега не знам каде. Mm-hmm. Еве, ти си повеќе информиран, каде се тепаат? Например, во Србија, ке внукот. Во тенисот нема тепање. Так. Во кошарката нема тепање. Се се културни тие мера, кои ќе ги видиш без обзир кој како победил или изгубил, ке се гушнат, ке се поздрават, па тоа е култура на понашање, култура на живење. Не знам кога ние ке се научиме, се јагуваат баби и жаби. Ако не се разбереш од нешто, што се плеткаш? Так. И затоа најдобро е Огне, нема те казни ги со три утакмици или пет без публика и толку. Па валјде ке им дојде памет. Добро. Пријатно. Пријатно и до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав од Струга. Поздрав до Струга. Како сме? Добро е, Љупчо, како сте вие? Браво. Повелете. Браво, свежи и орди за работа. Повелете, ајде. Ајде. Мислам дека спортот не е ослободен од меѓуетничките тензии само заради замешаноста на политиката. Добро. Мислам дека одредени навивачки групи си земаат за право повеќе од колку што им припаѓа. А за тоа остануваат неказдени. А за тоа е крива државата, разбира се. Mm-hmm. Криви се институциите на системот, прво, а второ, крива и Фудбалската федерација на Македонија. Ако Фудбалската федерација на Македонија каже дека некој напревар завели висок ризик и така натаму и така натаму, треба некој навивачи да не дојдат и, да, и така натаму, па ја не може да разбера како сега се случило да може да дојдат, па уште да има тепај. Тоа е далеко од здрав разум, осем ако некому не му треба така. Добро. Значи, во оваа држава има луѓе, има некои во множина, mm-hmm, некои кои работат за да се дестабилизира по секоја цена состојбата во држава, па макар и злоупотребувајќи го спортот, кој треба да сближува пар екселанс. Добро. Јас сум долговодишен спортски работник и знам што значи да се биде спортски работник во спорт. Така. Добре. Ама работата е до кога закони ќе пишуваме, закони експресно ќе носиме
во парламентот, а никој нема да ги применува тие закони. До кога? Имаше некој пред малку сега од гледачите кои кажува дека и во Енгеска имаше такви работи, па сега нема. Е, на што е резултат тоа што сега нема? На паметшвим турија со инка? Не! На законите и примерата на законите. Добро. Кај нас тоа се пушта да се тепаме, да си по потреба, пазите, што е најлошо по потреба. Некому му е потребно сега да има таква работа. И таа катастрофа. Е, Македонија така не може да напред, никако во најмала мера му и во Европа се спаса. Добро. Поздрав, секој добро. Поздрав и до вас и посакувам гов ден во Струга. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Гледаш од Ризар и Верешко. Поздрав до село Ризар и повелете. Едно 40 години на стадион сум. Добро. На Вардар. Немам утакмица пропуштено. Немам утакмица пропуштено на Вардар. Имаше најголеми навијачи од Чаир и од Ѓорче. Тие застави беа смртоносни, ни тепане, ништо. Што е ова сега? Фудбалски сојуз за Македонија автоматски би требал да поднесе оставка овде. Тоа е срамота, бе, срамота, бе, што се работи, бре. Ја се слагам, у Белград уште има Црвена Звезда и Партизан, кој играт, има тепане. Тоа има тепане, ама и таму е средена работата. У Англија, знаеш сам, што беше како беше. Так. Закон, бам, направи е закон, еве ги навијачите на 3 метра до игралиште. Нека направи некој нешто. Овде не може ли таков закон да се направи? Овде е пуштено кој што сака да работи. Так. Жалосно е за таков стадион, за такви луѓе. Тие спортиста кој е? Спортиста тоа не го прави. Тоа го прави силеджија. Не ги се интересира фудбал. Не ги интересира фудбал, воопшто не ги интересира фудбал. Добро. Тој што е отиден за фудбал да гледа, тој ќе си гледа фудбал. По мене, Фудбалски сојуз прв на чело со председателот си поднеа со оставка и да не го е срам да испадне на телевизија нешто више да каже приповетки. Добро. Е, поздрав и се на јубаво. Поздрав и до вас и посакувам убав ден во Ризар и Велешко. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Поздрав до вас, до емисијата. Поздрав и до вас. Ја сам сега малку години ме чуди ова све. Мада сите знаат и треба да знаат дека спортот нарочито знаат, значи само братство, единство, хуманост и така натака. Да, али ова све ме чуди. Ја сум бајаги у години, доста сум нашетан, сум гледал по светот. Горе, доле, све нешто ми станало сумниво ви. Задни времења, мада е демократија, може секој да си рече своје мишлење. Тука се идам на политички работи од Куманово, па и пред тоа, али од Куманово. Све до вчерашен ден, све се прават некои матни работи, тоа е све чудно, а јас се мислам све тука политичарите стојат и за тоа. И не би било добро, и гледам дека станува еден голем хаос. И стварно не би било добро, а тоа ние би требало сами да го чуваме тоа, што многу тешко е се, и гледам дека стварно е многу тешко. Али еден апел до сите граѓани, сите народи, народности, сите религии, да се поврземе, да бидеме едни. Иначе ова не носи на добро. Стварно гледам, не носи на добро. Овие политичарите, не сум ни една политика, мада прв пат бев сеа во мај, која бев ти ми е таму. Со господинот Заев дојдов, само искочив. Многу ми беше позитивно. Се одеднаш се стишало, добро. Не знам, се ми е чудно. Добро. Тоа... Да, тоа ќе го разговараме во друга емисија. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и убав ден како за вас, така и за сите останати гледачи. Што се однесува до политичката ситуација, правна политичка криза или како сакате наречете ситуацијата во која што се наоѓаме моментно, ќе разговараме во други емисии. До сега имавме доста, малку одморивме еве денешната тема и петочната тема, малку ги одморивме од тој дел, но веројатно со текот на случувањата, со оглед на тоа дека август е во суштина доста тивок месец, по однос на политика ќе видиме што ќе се случува во текот на утрешниот ден или денешниот. Затоа следете 24 вести во продолжение, следува дневникот во 17 часот. Пријатно од мене. We'll be right back.